Забрана за собирање на повеќе од 10 луѓе на отворен и на затворен простор е една од трите мерки за Белград кои ги воведе кризниот штаб во обид да го спречи ширењето на коронавирусот кој ги наполни речиси сите болнички капацитети во градот. Но дали оваа мерка ќе ги спречи белграѓани да излезат трет ден на нови протести не се знае. Планот за најавиниот полициски час беше повлечен, но демонстрантите синоќа во огромен број излегоа на улиците. На почетокот мирно, но брзо почнаа судирите со полицијата. На булеварот Крал Александар се одвиваше игра на мачка и глушец. Полицијата со солзевец ги протера назад демонстрантите, кои откако се регрупираа, повторно надоаѓаа, постојано фрлајки камења, лопати и други предмети кон полицајците. Стампедо настана во делот на булеварот кај црквата Свети Марко, откако таму полицијата испали голема количина солзевец, па демонстрантите побегнаа кон паркот Ташмајдан. Полицијата се обиде да направи кордон за да ги спречи, но демонстрантите беа побрзи. Се вклучија и оклопните возила и полицајци на коњи. Нешто пред полноќ демонстрантите се разотидоа. Резултатот од синокешните немири се 19 повредени полицајци и 17 демонстранти. Уапсени се десетици учесници. Од полициската бруталност не беа поштедени ниту новинарските екипи, кои иако уредно се легитимираа, добија пендреци и искинати легитимации. Министерот за внатрешни на вонредна пресконференција се обиде на некој начин да го релативизира насилството што полицијата го употреби. Ужасни ствари су се дешавале. Полиција и поред свега, на врло нормалан, рационален начин, потпуности повратило контролу на целом простору, дакле свуда где су се насилне демонстрације дешавале, предузимала посебне мери радње да би граѓани Србије имали слободу, да не би дозволили да их било који насилник малтретира. За Стефановиќ протестите се обид да се преземе власта без волјата на народот. Рече дека полицајците мирно и воздржано се однесувале, се додека не биле загрозени нивните животи. Со оглед на тоа што протестот никој не го пријавил, истиот е незаконски, рече првиот полицаец. За голем број аналитичари полицијата треба да одговара за начинот на кој се справува со демонстрантите. Многумина се сомневаат и дека владата на протестите испраќа хулигани за да ги прават нередите и да предизвикаат судири. Протест имаше и во Нови Сад и во Крагуевац, и тука имаше хаос на улиците, а полицијата не се воздржуваше од бруталност. Во меѓувреме не се намалува бројот на заболени од коронавирусот во Србија. Поради влошената епидемиолошка слика воведена е вонредна состојба во 20 општини. Слободни кревети во привремените ковид болници има за уште 2 дена, што е еден вид најава за колапс на здравствениот систем.